Екипи на Македонија пат секција Кочани ноќеска и рано изутринава работеа на расчистување на одрони од камења и земја на два патни правци во источниот дел на Македонија, кои ги покрива секцијата од Кочани. Се работеше на патниот правец П1 205 Превалец Берово и на магистралниот пат А3 Штип Кочани Делчево бугарска граница. На патниот правец Превалец Берово се чистеа наноси од камен и земја, и тоа од 11-тиот до 24-тиот километар, кај местноста викана Река Осојница до селото Лаки Виничко. На магистралниот пат Штип Кочани Делчево, екипи на секцијата на Македонија пат од Кочани работеа на чистење на наноси од камења, и тоа почнувајќи од селото Истибање до браната Калиманци, односно од 255-тиот до 268-тиот километар на овој патен правец, ни изјави Влатко Јордановски, раководител на секцијата на Македонија пат од Кочани. Според Јордановски, додека се изведувале работите на двата магистрални патни правци во источниот дел на Македонија, сообраќајот неизменично се одвивал на по една коловозна лента со обезбедени знаци за известување дека се работи за одрони и нивно отстранување од пат.